Аллах за оджел е создал три створения. Мелеките ги создал од нур од светлина. Джинните ги создал од оган. И човекот го создал од она што е опишано во Куран. Валекат халекнал инсана мин сулалати мин тин. И ние го создадовме човекот од земја, од глина, од кал. Вели Абдулла ибн Омер, 2000 години пред да го создаде Аллах на Адем, алейхиселам, имало на земјата джинни. И джинните почнале да прават неред на земја. На земја неред. Уште човек не бил создаден. Аллах испратил мелеци да ги гонат на джинните. Па мелеците ги изгониле, ги истерале од земја повечето джинни и тие се расшириле по морињата, по океаните. Дали некој може да се сети кога еднаш зборувавме дека инне иблисе вада аршуху алелма, хадис сахих, дека на вистина иблис неговиот престол е над море. Ова го потврдува ова предание. И секое утро иблис ја пушта негова војска на земја. Шејтан ја пушта војска на земја. И вика, одете и прајте зло. Скарајте го брат со брат. Жена да се раздели од маш. Човек да направи зина, да украде, да убие. И навечер тие се враќаат. И му даваат рапорт. Што е рапорт? Извештај. Ти што направи? Ка јас вика, ги скара двајца. Ништо. Ти што направи? Да пролее крв. Да ви се како грев. Се додека дојде еден и рече, јас влегов меѓу маш и жена од Сабајле да се караат, да се расправаат, се додека дојде навечер и мажот рече, оди кај мајка ти. Што е тоа? Развод на брак. И ќе му рече, ти, бујрум, дојди, ти ја добиваш круната. Што е круната? Значи, обележи како медал, бидејќи ти си направил најголемо дело кое шејтан го сака. Кое е најголемо дело шејтан? Да човек се раздели од жена, да дец остана детими и така натаму. Е сега, вели Абдулла, вика се водела војна меѓу мелеци и джинни, и джинните избегале по океаните, по водите. А тие што биле добри останале на земјата. И затоа, Аллах Азе во джеле, кога рекол, «Воид каале раббука лил мелајке тинни джајлу филерди халифе», Аллах им рече на мелеци, «Јас ќе создадам на земјата наместник». Што е наместник? Оној кој ќе управува со земјата. Мелеките рекоа, «Е, те джалу фиха», зарем ќе создадеш некој кој ќе крво убива, некој кој ќе пролева крв и ќе прави нерав на земја. А ние, Аллах, ти сме доволни. Ние те славиме, ние ти се молиме. Зошто го рекле мелеките? Бидејќи предходно имало джинни на земјава кои прале неред. Аллах што им рече, «Кале инни алему мала талемон». Е, сега, одиме понатаму.